К15! Ја, да ти кажам, не знам со кој памет, еве, троши тамо државни пари. Иде, кај иде, претседателот, викам, кај е, отишол у Катар. Зашто бе, зашто? Е, троши буџетни пари, иде у Катар. И шо е работава? Па идел да се види со емирот од Катар. Па нека ме пита мене, ја имам зашто да, има еден емир у Чаир тука. Е, без везе трошат пари, али тоа ти е. Иначе, ја не сум знаел порано дека нити па сум имал некои предиспозиции за трчање, однак за екстремни спортови и све, али Тошо откога купи едни добермани тука околу него, па они открива, па ти не знаеш јас каков потенцијал сум имал. И кој ќе се пуштат ја преку ограда со препони и то. Иначе, со жена ми си живиме добро. Она пред да се земеме беше мачка и пол, после два месеца стана мечка и пол. И тоа, знаеш, како у секој брак, си живееме сложно и пиеме македонски шампањац. Знаеш што ти е македонски шампањац? Ракија, и ја дур пијам ракија, она ми шишти. И ова, мислам, али тоа е. И добро, добро си живиме. У последно време она нешто почна да се нечка, али женски мозок, знаеш како е. И идам сабајле, гледам на тоа фрижидерот, залепила ова цедулица и на цедулицата пише, вика, ова више не функционира, не функциониса, отидов кај мајка ми. И да ти кажам, не ми беше тешко. Отварам фрижидерот, гледам светлото работи, пивото ладно. Си викам, како не функционира, што не функционира, не ми е јасно. Али тоа ти е, знаеш како ти е женски мозок. И однак то. К15!